Во основното училиште Малина Попиванова се одржа протоколарна средба меѓу двата колектива во име на досегашната соработка. За успешноста на проектот во кој заеднички учествуваат двете училишта, Искра Владимирова, директор на основното училиште Христо Ботев, му врачи сертификат на незиниот колега Ивица Цимбалевиќ. Сотрудничеството меѓу нашите две училишта не датира од днес, а тоа е од преди една година, когато ние работехме заедно по един проект. В резултат на това директорът Ивица Цимбалевиќ беше при нас на едно обучение, за което получава сертификат за преминат курс на обучение. На това обучение той се представи блестящо, като сподели своя опит и опита на своите колеги от училището за работата. И това беше едно полезно мероприятие, защото обмяната на информация води до положителни резултати. За успешно преминатото обучение той получава един сертификат, който имам удоволствието да му връча. Колегите од основното училиште Христо Ботев во една постојана соработка и комуникација со нив изнајдоа начин и можност и време да го посетат нашето училиште. А во моментот тие се во училиштето, имаме после планирано една свечена вечера. Утрешниот ден ќе го искористиме да го прошетаат кочени, пак да дојдеме во училиштето. Се надевам дека ние како училиште, како колектив ќе изнајдеме можности и време да ја возвратиме оваа посета, бидејќи оваа комуникација, да спомнеме дека Христо Ботев се наоѓа во држава која во моментот е во Европската Унија и фондовите кои можеме да ги искористиме од социјалните фондови на Европската Унија, и да спомнам дека заедничката апликација со Христо Ботев која направивме, конечната одлука на социјалниот европски фонд каде што аплициравме ќе биде во февруар, се надеваме на позитивен резултат. Од колективот на основното училиште Христо Ботев од Кјустендил, за колегите од основното училиште Малина Попиванова од Кочани и новогодишни подароци со најубави желби.